Zdravo dragi prijatelji, ovo je jedno od 33 videa na 33 jezici što gi napravio sam, koristeći samo mašinski prevodувачі bez nikakva pomoć od drugi luge. Pred 13 godini znajev samo 3 jezici – ruski, angliski i ukrajinski. Potom počnav da go razvivam moj sobstven metod za izučuvanje inostranski jezici, kojego narekovam dobro jaz. Danas možem da slušam audioknjigi, predavanja, vesti i da gi gledam talk-show i dokumentarci na povijek od 20 jezici. Mi treba 15 godini da naučim da go slušam moj prv stranski jezik, angliski. Koristeći go moj metod v segašnata forma, možem v roku 3 mjeseci da naučim jezik kako germanski, francuski ili španski od nula do nivoto na slušanje jednostavni audioknjigi ili novosti. Во моїте ідні відео, ке збороvam za praktična primjena na mojite ideji, no tuka sakam da vi dadam opšt pregled na to kako moj metod se razlikува od drugite. Najvažnata cel vo učenje to na jezik je da naučiš da slušaš i da razbereš. Vedno štom ste naučili da slušate jezikot, duri i ako formalno prestanete da go učite, sepak možete da go slušate vo slobodno to vreme so MP3 player ili da gledate videa na internet. Jezikot nikogaš nema da se zaboravi, no ke продолжи da se podobrova samostojno kako što slušate ili gledate nešto interesno. Ako sakate da naučite da slušate, treba da znajete desetici iljadi zborovi. Nito jedan trik za slušanje ne može da pomogne, osven ako ne znajete dovoljno zborovi. No učenje to na njih ne je toliko teško kako što mislet lugeto. Drugite metodi naučenja na jezici ili izbirat nekoliko stotici zborovi i gi polirat do совершенства, ignorirajki se drugo, ili tvrdat дека зборовите ке паднат во вашата меморија самостојно од пасивно читање или слушање, дури ако не се обидувате да ги проучите намерно. Моја идеја беше да пронајдам златната средина помеѓу тие екстреми. Да, треба да ги проучувате зборови, но морате да го направите тоа ефикасно. Треба да ги научите доволно добро за слушање, но не можете да си дозволите луксус да губите премногу време на секој збор. Ако не можете да го разберете говорен јазик, постоje две можни причини. Или вашиот вокабулар е премногу мал, или вашето искуство со слушање не е доволно. Во првиот случај, треба да прочитате и да научите повеќе зборови. Во вториот, треба да слушате повеќе. За да разликуваме еден случај од друг, јас измислив параметар кој го нарекувам ZNN, број на зборови на еден непознат, кој се базира на процентот на непознати зборови во текстовите. На почетокот на учењето на нов јазик, мојот ZNN обично е помеѓу 2 и 5. Кога достигнува ниво помеѓу 50 и 70, почнувам да ги слушам моите први текстови. ZNN исто така ја поддржува мојата мотивација, бидејќи во секој момент можем објективно да го проценам мојот напредок во учењето на јазик. На почетокот на учење на нов јазик слушам само песни и зборови од онлайн речници кои зборуваат. Јас не правам вежби за слушање, обично не слушам поедноставени текстови, не слушам додека читам и не правам други специјални трикови. Ако не знам доволно зборови, тогаш тие трикови нема да помогнат. А ако знам доволно зборови, тогаш трикови не се потребни и нема смисла да губам време за нив. Единствен исклучок од ова беа парови реченици на 2 јазика, но дури и ова не е потребно и јас ги слушав само на некои од моите јазици. Досадна информација е многу потешко да се запомни. Основата на мојот метод е да читам вистински интересни текстови и да учам зборови од нив. Текстовите можат да бидат што сакате: книги, весници, песни, научни трудови, па дури и социјални мрежи. Нешто што ви е интересно. Јас за моите студии користев се, вклучувајќи филмски преводи, литературни дела, онлайн статии, постови на социјалните мрежи и така натаму. И дури и денес, ако ми напишете коментар, ке ги напишам и научам сите ваши зборови кои јас не знам. Колку повеќе интересни текстовите се за вас лично, толку подобро ќе се сетите на зборовите што ги учите од нив. Покрај тоа, ако изберете теми кои ви се интересни, тогаш ќе добиете зборови кои се релевантни за вашите интереси. Откако ќе ги запишам новите зборови, јас користам мои техники за меморирање за да ги учам овие зборови во следните неколку дена. Ова е клучниот дел од мојот метод
и я с Кеви кажем много повеки за тоа, во моите подоцнежни видеа. Откако ке ја објаснам општата филозофија на мојот метод. Не учим јазици со користење на табели и листи. Не ги учим напамет листи на бои, броеви, месеци, дури и не ја учим азбуката. Само читам табели и списоци, кога навистина има потреба од нив или кога сакам да организирам и подобрам знаењето кое веќе стекнав од читањето. Јас не правам пишани вежби. Кога сакам да напишам нешто, тогаш пишувам вистински писма, коментари и пораки на социјалните мрежи. Користејќи на онлайн преведувачи, граматички правила и моето собствено искуство што го добив од читање и слушање. Обично не учам граматички правила на почетокот на учење на нов јазик. Најмногу можам да прегледам мала брошура или да прочитам воведни статии на интернет. Пред да стекнете доволно искуство со јазикот, неговата граматика ќе биде за вас додавна, обесхрабрувачка, лесна за заборавање и може да предизвика фрустрација во учењето на јазик. Почнувам сериозно да ја читам граматиката, само кога знам скоро сите зборови во примерите дадени во граматичките книги. Ако не можам да најдам добра граматичка книга, тогаш користам учебници. Исто така, обично го правам тоа во подоцнежна фаза од моето учење. Кога веќе ги знам повеќето од зборовите во нив, така што можам брзо да ги прочитам поедноставените текстови, диалозите и примерите и да се концентрирам на граматичките правила. Не учам зборови од флеш картички, тетрадки или од списоци на често користени зборови. Сите зборови што треба да ги знаете, можат и треба да се запомнат и да се чуваат свежи во меморијата, читајќи или слушајќи нешто вистинско и интересно. Не ги чувам листите на зборови што ги запишав и проучував. Ако го разберам значењето на некој збор при читање, тогаш го знам по дефиниција. Ако не го разберам неговото значење, тогаш не го знам зборот, дури и ако го проучував многу пати. Во овој случај го пишувам и проучувам повторно. Луѓето често пати мислат дека ако поминуваат некое време на збор, тогаш зборот им должи нешто за нивните напори, па дури и ако го заборавиле зборот, никогаш не треба да се обидуваат да го научат повторно. Овој став е многу погрешен, затоа што некои зборови, често многу важни зборови, како што се заменки и предлози, треба да се меморираат неколку пати. Не учам дијалози. Во вистински разговори, способноста да разберам други луѓе и да импровизирам, заснована на голем вокабулар, е многу поважна од способноста да зборувам со совршено меморирани реченици. Луѓето кои ќе разговараат со мене, не ги прочитале дијалозите од мојот учебник и нема да ми одговорат како што очекувам. Никогаш не сум разговарал со никого на повеќето јазици што ги разбирам, бидејќи никогаш не требаше да го направам тоа. Но редовно ги користам сите мои јазици за да слушам и читам. Зголемувам мојот вокабулар и ако треба да ги зборувам, лесно ќе ги научам фразите и зборовите што ми требаат за моите први разговори. Најважно е што ќе разберам што ќе ми кажат луѓето и што имам доволен пасивен речник кој ќе стане активен ако почнам да го користам. Повеќето методи не се погодни за сите фази на изучување на јазик. По читањето на учебник или завршување на школскиот курс, луѓето често не знаат што треба да направат понатаму. Со мојот метод можете да научите јазик од нула до кое било ниво за кое имате време и желба. Дури и кога читам книги на мојот мајчин јазик, ги пишувам и запомнувам зборови користејќи го мојот метод. За да го користите мојот метод, не треба да трошите пари, освен купување на пенкала и хартија. Можете да читате бесплатни текстови, да слушате песни и да користите речници на интернет. Често ова е многу поудобно и корисно од скапи хартиени учебници и речници. Не ви се потребни никакви наставници, професори или специјални вебсајтови за да го користите мојот метод. Тоа е само губење на време и пари. Ако сакате да го направите вашето познавање на јазикот совршено, можете да побарате од изворен говорник да ве критикува. Како што ја вас молам да ме критикувате во моите видеоклипови. Во секој случај, можете да ги прочитате сите факти за јазикот во граматички книги, учебници и интернет статии. А меморирање на зборови, слушање и навикнување на јазикот е нешто што секогаш треба да сторите сами. Никој не може да ви научи на тоа. Во моите следни видеа детално ќе ги објаснам сите овие идеи, од општата филозофија на мојот метод до практични конкретни совети. Ви благодарам што го гледавте ова видео и ве молам да се претплатите на мојот канал и да напишете ги вашите коментари. Благодарам многу.